Ние денеска донираме течна форма на омепразол во вкупна вредност од 12 520 800 денари. Со неа ќе покриеме за една година потреби на 200 деца на клиниките, значи, за респираторни заболувања во Козле и на Универзитетската клиника за детски болести. И лично сметам дека со оваа донација за една, значи, ранлива категорија на наши граѓани, значи, обезбедуваме допринос, значи, олеснување на процесот на нивно лекување од една страна и од друга страна секако и подобрување на квалитетот на живот на овие деца, затоа што сме свесни дека е тоа нешто кое е сериозен предизвик за нив. Ние, поаѓајќи од нашиот врвен приоритет, а тоа е луѓето и здравјето пред се, уште еднаш покажуваме дека како компанија сме тука да помагаме онаму каде што е потребно. Грижата за заедницата во која делуваме е најважна за нас и особено кога се во прашање нашите најмлади, нашите најдраги, а тоа се дечињата.